Немаше никаква потреба од притвор за Ламбе Алабаковски откако тој ја призна вината, а сите негови животни планови, како што е враќањето на музичката сцена во Македонија и неговиот општествен статус, не навестуваат дека тој би се дал во бегство, вели за Алфа адвокатот на Алабаковски Драган Георгиев. Порачува дека притворот не е казна, туку мерка за обезбедување присуство, а такви имало уште многу кои можеле да му бидат определени на Алабаковски за кривичното дело кое му се става на товар. Оформено семејство, татко на две малолетни деца, до сега во својот живот нема никаков прекршок, а камоли кривично дело, што говори дека тој не е криминогена личност. Говори дека можеби во еден момент на фрустрирање, лично погоден од оноа што се случува со Македонија воопшто. Ако сакал да бега, ќе избегал веднаш. Веднаш ќе избегал. Нема да признае вина одма. И нема да признае вина, токму така. Георгиев се сомнева и во политичка позадина на определениот притвор за Ламбе, но вели не на некакви партиски игри, туку поради општата состојба во државата, поради спорот со Бугарија. Видите вака, секако дека јавноста, воопшто оно што се случува, не би кажал политика како политика ради некоја партија, меѓутоа точно поради оно што се, а така, поради тоа што се случува со Бугарија, сигурно дека има голем допринос и тоа. Адвокатот на популарниот пејач не го оправдува неговиот потек, но вели дека мора да се земе предвид целата состојба во Македонија поради преговорите и блокадите од Бугарија, како и фактот дека член на неговото семејство бил убиен токму од бугарите. Неговиот дедо е стрелан од бугарите, а се враќа во Македонија и во Македонија се отвара културен клуб на еден од најголемите злосторници на македонскиот народ, кој што до пред да умре во Рим не го признаваше македонскиот народ, фрустриран, наведнат до доле, што би се рекло, меѓутоа очигледно има човекот кичма, не го оправдувам, ниту тој самиот се оправдува во тоа што го сторил. Меѓутоа тоа било негов знак на револт. Георгиев вели дека за кривичното дело предизвикување општа опасност, за кое е обвинет Алабаковски, кога ќе бидат земени сите околности, како и дека нема голема материјална штета, ниту човечки жртви, казната на крајот може да не биде ниту затворска, иако Ламбе најмалку 8 дена ќе ги помине во затворски притвор.